Од понеделник во Штип започнува новогодишната програма за која се изјавува дека ќе биде спектакуларна и со досега невидена програмска содржина. Што ќе донесе првиот ден од програмата? Се прават последните подготовки, веќе во следните денови, практично за викендов, ќе се украсува градот со предновогодишни украси, светилки кои што треба да предизвикаат градот да живее во таа предновогодишна магија, во тој предновогодишен амбиент. Меѓу големиот број на содржини се издвојува така наречената Christmas Week. Кога започнува таа и што ќе содржи? Од понеделник ќе започне предновогодишната програма која што треба да ги анимира сите посетители, вклучувајќи овде најразлични анимации, жонглери, дедомразовци, многу богата музичка програма со разни изведувачи, познати музички имиња, театарски представи, но исто така вклучувајќи ги и сите, еве да кажам, генерации, од најмладите до највозрасните, многу хорови, многу здруженија кои што ќе имаат свој настап на шеталиштето на улицата Ванчо Праке. Штип од оваа година е со амбиција да ја понуди многу повеќе од обична забава и очекува тој да биде главен новогодишен град во источниот регион. Сето она кое што го предвидуваме со целата богата програма, музичка и целата анимација која што ќе ги привлече гостите од страна, ќе придонесе Штип да биде епицентарот во истокот по однос на предновогодишните настани кои што ќе се одржат.